Денеска во чест на националниот празник Илинден се отвори новата автобуска станица. Автобуската станица во употреба ја предаде градоначалникот на Охрид Александар Петрески и како што нагласи, ова е дамнешна желба на граѓаните на Охрид да се дислоцира автобуската станица од центарот на градот. Една од најголемите работи кои се случуваат во овие неколку денови е баш пуштањето во употреба на новата автобуска станица. Во локалната самоуправа, како стратегија, изградената нова стратегија, туризмот зема едно од првите места, ако не и првото место. Ние без добра инфраструктура, без инфраструктура насекаде низ Охрид, без инвестиции во хотелите, без инвестиции во инфраструктурата и без секако инвестиции како што ова автобуска станица, не можеме таа стратегија да ја развиваме. Новата автобуска станица е дел од поголемите инфраструктурни проекти кои ги најавува локалната самоуправа, кои се во служба на побрз туристички и стопански развој на градот. Новата автобуска станица, лоцирана непосредно покрај магистралниот пат Охрид-Битола, ќе има над 12.000 метри квадратни корисна површина и овде ќе пристигнуваат и меѓународните и локалните автобуси. Повеќе од Зоран Шикалевски, советник за сообраќај. Нова автобуска станица се изгради, можам да речам, ако пробивме некои рокови, за рекордно време, со оглед на просторот и големината која запаѓа истата. Значи истата е на 7.000 метри квадратни површина, зборувам за автобускиот дел. Во склоп на тој автобуски дел имаме 6 перони за доаѓање, 8 перони за паѓање, имаме посебен дел за локалниот автобуски сообраќај, како и перони за чекање, значи автобусите каде што преку ден ќе чекаат. Од утре автобусите ќе паѓаат и ќе стигнуваат тука. Од утре старата автобуска станица се затвора и таму ќе паркинг простор. На крај на граѓаните им се обрати градоначалникот Александар Петрески. Најпрво сакам да им го честитам националниот празник Илинден, да ни биде за многу години и уште многу години да го